И поздрав на сите, јас сум Никикс. Денеска играме Майнкрафт, но со тоа ви спремив една тема на која што мислам дека повеќето од вас ќе се согласит со мене. Темата е шер. Да, секојдневно на некои јутубери им коментираме, буквално им коментираме дали ќе може шер, дали ќе може таква работа, ме разбирате? Но, само малце ја намалям. Но за да дојдете до, да кажам, сето тоа, ви треба, да кажам, еден голем напор, зашто, да речем са, еве мене. Зошто некој да ме шерни кога не знам ни каков ми е каналов, ни со шо. И како, мислам, што снимам, таква работа. Како мој, да речам, са да ме шерни некој поголем јутубер, кога не знае ни што снимам, ни како снимам, ни кој снимам, дали снимам сам. Така да, буквално, за да добиете од некој шер, мислам дека е потребно еден поголем така напор. Еден поголем напор, добро, имам фрейм дропој. Поголем напор ви треба каде што луѓето можат да ве заприметат. Зошто јас баш снимам, да речам, игри на телефон? Зошто снимам, да речам, некој пат PUBG на телефон и ставам ваков тамнејл и ставам овде вака PUBG буквално? Снимам така за да можат луѓето да ме заприметат. Не дека мене не ми се снимат то, напротив, мене ми се снимат буквално таква работа што можат луѓето да ме заприметат, а мене баш ми е то драго, убо, мислам, доколку можете да ме разберете. Така да, буквално за да добиете шер, заклучивме дека треба поголем напор, иако некои од нас го вложуваат. Јас пробувам да правам, на пример, daily upload три недели, но ова недела ме заеба тоа што буквално YouTube дали, не знам тоа што е. Он дека е процесинг, ми го трга тоа буквално и не ми го реди видеото, така да не знам што да ви кажам. Овде ете, гледате како имам направено и да не се тргам сега многу од тема. За да добиете, на пример, да кажам, повеќе шер. На пример, јас снимав со Глуше. Зошто? Снимам сам. Глуше се одлучи мене ми пишит, ми рече: „Ајде да снимаме“, и, нели, то буквално, зошто да не снимам кога тој е поголем, да кажам, во сабскрајбери, како што гледам и добро дете, не знам, буквално не снимам само за сабскрајбери, него буквално снимам затоа што кои луѓе мене ми се допаѓаат искрено. На пример, јас да снимам со секој, не можам, не можам. Навикнат сум, да речем, со Ставрески. Со Ставрески, на пример, можам да снимам кога сакат, кога сакат. Но со некој друго дете кој да е, не можам да снимам затоа што буквално не го знам и како можам така да снимам со секого. Работава е дека да не го шернам, не. 400 сабскрајбери не викам дека се премногу, но искрено за мене се многу и буквално кога тоаш ќе дојде и поголема бројка, то мислам дека во наскоро време ќе имаме, ако продолжам со daily upload, ако не продолжам со снимање, ќе немам ни 400. Работава ми беше дека ако не вложите напор во вашиот канал, нема да добиете шер од поголеми канали. Како јас, на пример, сакав, еден месец снимав, излезе на GP песната, снимив реакција јас и сакав одма да се кренам. Не, буквално, јас не ќев со таа реакција да се кренам, него сакав, да речам, на сите видеа имав по 50, 60 прегледи и кога снимав видеото, во еден ден ми помина 100 прегледи. И не зедов првиот ден ни еден сабскрајбер, замислите, не зедов сабскрајб. Но другиот ден кога го забележија то видео, да кажам, видеа дека јас баш снимам и почвев да се трудам тоаш баш многу, пошто, ето, за мене, да кажам, то труд. Почвев да се трудам и мислам дека сватија дека треба да се сабскрајбнет и ми пише во коментар: „Цар си“, ваков таков. Ме разбирате? А еден ми имаше напишано, како демек, тие што собираат од трудот на друг. Не, јас на никој не му го собрав трудот, јас на никој не ни онаквив. Не ни реков: „Ај, ела, сабскрајбни ми се, вака така ќе ти направам.“ Не, то не го имам ни во правото да го направам, ни ништо. Буквално, така да, ви благодарам ако ме свативте. Ако имат уште видеа, ако немат уште видеа, ќе пробам да средам. Ако имат уште видеа, то ќе е супер за мене, пошто пробувам секој ден да снимам видеа, нели, се пробувам буквално многу, многу. Сакам да дојдам што побрзо до некоја поголема цифра од 400. Фала Богу што дојдов и до 400, пошто на овај канал не ни се надевав ни дека ќе дојдам ни до 150 сабскрајбери, но дојде до поголема цифра каналов, што ви благодарам, вие сте заслужни за тоа. Така да, ете, кај Глушен, нели, видеото кое што беше објавено, 1000 прегледи имаше видеото, има видеото, и луѓето, децата или луѓето како сакате, го забележија видеото, ми сабскрајбнаја, да кажем, така да гледајте и со други јутубери да снимате доколку сакате побрз канал да направите. Тоа беше тоа, се надевам дека ви се допадна, оставете лајк, оставете сабскрајб, а ние се гледаме на следното видео. Ра па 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 и ра.